521 интервенција за гаснење на пожар во 2024 година регистрира територијалната противпожарна единица Куманово. Најголем број од интервенциите биле на пожар на отворен простор, а опожарени биле околу 900 хектари површина, информира командирот Дејан Илиевски. Тој посочува дека за разлика од 2023 година, лани била повисока проценетата материјална штета и е во вкупен износ од околу 42 милиони денари. Во пожарите починаа и 2 лица, а едно беше повредено. Во однос на 2023 бележиме помалку интервенции, меѓу другото и на отворен простор. Меѓутоа, сепак бројката е респектибилна. За 2024 година вкупно бележиме 521 интервенција, од кои 292 интервенции се на отворен простор. 114 интервенции имаме во урбана средина на објекти, 30 интервенции на сообраќајни средства и 85 интервенции кои потпаѓаат во категорија на останато. Во однос на претходната година, на 2023, која беше драстично полоша, кога на отворен простор имаме 412 интервенции. Ова година бројот е намален, меѓутоа, за разлика по 2023 материјална штета во 2024 година е поголема и тоа отприлика некаде по наши некои што вршиме проценка на процената материјална штета за некаде 10 милиони денари поголема. Па вкупна бројка 41 милион 727 милијади денари. Процената материјална штета. Од почетокот на годинава противпожарните екипи од Куманово интервенирале 42 пати. Во последниве 7-8 дена нагло се јавува некоја тенденција на палење на пожари на отворен простор. И тоа се све обично сува трева, припрема на ниви за пролетно орање, сејање, не знам ни ја, и луѓето масовно палат. Без оглед на тоа дали ќе апелираме, дали ќе кажуваме, луѓето палат и тоа е тоа. Сепак мислам дека би требало да се поведе малку повеќе ред околу тоа и да се казнува. Бидејќи реално нашиот народ не разбира друга мерка освен казна. Минатата година беше успешна за територијалната единица од аспект на подобрување на условите за работа. Паралелно со тоа што беа сменети гаражните врати, сменете и начинот на затоплување на гаражниот простор. Конкретно набавени се нови печки на пелети, заменети се и прозорците, а преку проектот на Североисточниот плански регион и Министерството за локална самоуправа беше обезбедена и соодветна опрема за пожарникарите. Командирот Илиевски се надева дека и годинава ќе продолжат со модернизација на опремата, исто така преку проект за кој веќе има најава и ќе бидат доопремени до пред почетокот на летната сезона, кога рапидно се зголемува бројот на пожарите.